парадокс. Довидерски истражувачки приказни. Влеговме во економска рецесија, барем во оваа фаза. Економската рецесија, што значи колапс на економската активност, намалување на економската активност, во добар дел, во првата фаза, беше предизвикана како нужност. Тоа е потреба за заштита на здравјето на нацијата. Значи, мерка од јавното здравство. Така треба да ја третираме. И сега, што тоа повлекува? Ако се согласуваме дека затварањето на универзитетите, школите и така натаму, што повлече родители на деца помлади од 10 години да остануваат дома. Понатаму, мерката на државата за затварање на угостителски објекти и слично, сега да не трошиме на тоа време, ми ја сакате поентата, е мерка за заштита на јавното здравје. И од тука, ниту еден вработен во наредните неколку месеци, додека трае пандемијата, тоа се прогнозите. Не треба да остане без доход. Ниту еден семеен бизнис по вина на оваа трагедија не треба да престане со работа. Ниту една компанија која што добро работела не треба да ги прекине врските со своите добавувачи, со своите доверители, со своите клиенти, комитенти и така натаму и така натаму. И сега сакам да ја пласирам, односно да се разбере оваа поента, дека не треба да се прави никаква разлика дали со средства од буџетот набавуваме заштитни маски, дали набавуваме респиратори, болнички кревети, плаќаме плати, бонуси за лекарите. Значи, нема разлика меѓу тоа и дали исплаќаме субвенции за надомест на плати на оние вработени кои што седат дома како резултат на потребата од заштита на јавното здравје за неширење на вирусот. Ова значи дека не треба да имаме никаква дилема. Уште со мартовската плата од буџетски средства треба да се обезбеди одреден процент од платата на сите компании што се погодени. Тоа владата не лизима експерти, да не одам во детали. Мислам, некаде можностите на Република Македонија се 50% од брутоплатата или до 70-80% од нетоплатата. Може да стават прагови тоа да биде до просечната плата, помал износ за повисоките плати и така натаму. Ова Република Македонија има капацитет да го постигне со, да речеме, некаде околу 110 милиони евра месечно. Тоа е 1% од бруто домашниот производ на Република Македонија. Ево да речеме жестината на кризата да трае 2. Ево нека трае 3 месеци. 2%, 3% од бруто домашниот производ. Да речеме сума некаде од 350-400 милиони евра. Ние мораме да ја обезбедиме. И тоа ќе обезбедиме од надвор, затоа што сме држава што не може да печати пари. Го немаме луксузот на Велика Британија, на Европската унија, на Соединетите американски држави кои што можат, оние суми што ги слушаме, нели, тоа се затоа што тие имаат печатницата кај себе, ние девизите ќе ги позајмиме од надвор. А ќе ги враќаме подоцна кога ќе способиме економијата. Тоа е во врска со платите. Ако дозволите ова што е со... Да, кратко само уште, да, затоа што да, има и други гости. Поверете. Да, со обврските што течат, дали се кири, дали се камати на кредити, ануитети по кредити. Мојата теза е дека животот треба во метафорична смисла да застане на 17 март 2020 година во 18 часот и неколку минути која претседателот Бендаровски прогласи ворена состојба. Што значува? Ова значи дека ќе стојат во книгите тие обврски, нема да течат, нема да се сметуваат, кога ќе да сметуваат казнени камати или камати, кога ќе создадат услови, нели, работата ќе се реши на тој начин што овие обврски сега може би прелеани во банкарскиот сектор, државата ги подмири со буџетски средства со докапитализација на банките. Само за завршиме за крај. Кажете ми, во светски рамки пристапите има ли разлика и многу се апокалиптични предвидувањата? Читав вчера за Хрватска, за други држави се најавуваат драстични падови, драстичен пад на GDP-то, на бруто општествениот производ. Ќе зависи од тоа како владите ќе се постават, колку брзо ќе реагираат и колку робусно ќе реагираат. Овде е потребна она што со воен израз се рекува базука. Треба да се удри со навистина значителни средства, да се удри, мислам, со поддршка, да ја зачуваме економијата. Затоа што ако ја изгубиме економијата, ако ги изгубиме фирмите, тогаш немаме екзистенција, немаме плата. Тоа нема да се случи. Владата ги слуша предлозите што доаѓаат од експерти, од опозицијата и така натаму. Мислам дека наскоро треба да се охрабри, да излезат со многу храбри мерки и да се потрудат да ги обезбедат средствата, она што беше спомнато и од господинот министер, линиите од меѓународни финансиски институции, тука и меѓународен монетарен фонд, секаде каде што може да се обезбедат овие средства понекаде 120 на 110-120 милиони евра месечно, мислам дека за 3-4 месеци состојбата ќе биде сосема различна. Една препорака, како дозволите, на работодавачите. Да, и ова што беше дискусија околу отпуштања, неотпуштања на работници во приватниот сектор. Состојбата пред кризата, да речеме до пред 2-3 недели, беше таква што имаше недостиг на работници. Значи, ниту еден работодавач по сопствена волја не сака да отпушти работник, напротив, имаше значаен број непополнети работни места и особено сега кога доаѓа сезона, замислете, кој увостител отпуштал работници. Ако тоа не е принуден, а ќе биде принуден ако не биде поддржан од државата. Значи, во тој случај треба да се има разбирање и за предприемачите. Јас го слушав господинот, нели, чијто дуќен е затворен во шопинг мол и така натаму. Да. Платите на работниците во наредните неколку месеци во определен износ ќе ги или треба да ги обезбеди буџетот на државата. Парадокс. Довидерски истражувачки приказни.